Почитувани, Зоран Заев сите нас не задолжи 2 милијарди евра. Можете ли да се сетите барем на еден видлив проект кој што го направил? Заев потроши 2 милијарди евра. Дали некој се сеќава барем на еден проект? СДСМ и Зоран Заев донесоа само проблеми, тешка живеачка за народот и понижување за државата. СДСМ потрошија 2 милијарди евра, пари кои што ги земаа преку заеми, кои утре сите ние ќе треба да ги враќаме. Го задолжија секое едно семејство за нови 4000 евра. А паметите ли барем нешто да изградија? Паметите ли барем некоја нова болница, некое ново училиште или пак факултет? Паметите ли да изградија некој нов автопат надвор од тие изработените од ВМРО-ДПМНЕ? Направија ли гасификација или нов клинички центар кој што го ветуваа? Паметите ли да не внесоа во Европската Унија или за 4 години да постигнаа некој значаен успех во надворешната политика? Но затоа не задолжија 2 милијарди евра. Може ли да се сети барем некој на една странска инвестиција? Имаме ли бесплатно здравство или луѓе ни собираат пари за да може да се лекуваат? Купија ли нови болнички возила или директорите на болниците бараат возила преку Фејсбук? Ова не го направија, но затоа имаме пад на индустриското производство од 12,1% за само 9 месеци годинава. Намалување на бројот на работници во индустријата за 4,7%. 40.000 нови невработени лица. 40.000 активни случаи од ковид-19. Над 1000 починати од ковид-19. Пропадната банка во афера тешка 200 милиони евра. Половина милион граѓани кои што живеат со 130 денари дневно. Криминал со шик јелак, тежок 200 милиони евра за земјиште за кое што постои аудио материјал дека лично Зоран Заев примил мито од 300.000 евра, но и ветување за 2000 метри квадратни простор. Милионски тендери за Силјан Мицевски во РЕК за ископ на јаловина наместо пари за набавка на машини. Неуспех во патот кон Европската Унија заради лошото водење на надворешната политика. Македонија се измори, чекајќи Заев да оствари тоа што го ветил, но затоа доби тоа што никој не го посакуваше: хаос, беспарица и тешка сиромаштија. Уште еднаш ќе прашам, сите нас, Зоран Заев не задолжи 2 милијарди евра. Можете ли да се сетите барем на еден видлив проект кој што го направил? Ви благодарам на вниманието.